Сегундата, ќе имаме една убава промоција на една многу убава книга. Сакам да го поканам нашиот колега, новинар и уредник Зоран Иванов, да каже неколку збора и да го најави авторот и промоцијата на книгата. Повели, Зоран. Немир за мир. Украина како страдање и Украина како повод и Украина како мотив и Украина како порив за слобода, мир, правда, еднаквост, хуманост, солидарност. Овие и слични на ним вредности, цивилизацијски и космополитски атрибути сведени тука меѓу нас под ова наше мало мултикултурно македонско небо имаат еден заеднички именител Џабир Дерала или Цивил и Цивил и Џабир Дерала. Украинската голгота е доминантен дел од неговата актуелна посветеност, од неговата професионална новинарска активност, од неговите професионални новинарски пориви, од неговите емотивни човечки изблици, изнедрени од лабината на неговиот уникатно добродушен карактер. Неговиот крик против војната, неговиот немир за страдањата на украинските борци на фронтот, но и за страдањата на украинските жени и мајки, на украинските деца, тој Џабир Дерала трајно ги вгнезди меѓу кориците на неговата Украина година на хероизмот. Што авторот, како што запишал самиот, им ја посветува на сите деца на Украина. Џабир Мемеди Дерала, преседател на Цивил, на брендот на македонското невладино движење, во цивилниот погрејанскиот сектор е повеќе од три децени. Новинар, уредник, политички аналитичар и уметник, музичар, издавач, писател, продуцент, експерт за контрола на оружје, наумерен агитатор за мир, за правда, за вистина. Посветен борец за човекови права, за граѓански права, за еднаквост, за мултикултуризам, за едно општество за сите. Нема крај, затоа ќе скратам тука. Патем, основач на Цивил, граѓанска организација за промоција на мир, соживот, демократија, човекови права и еднаквост. И основач и главен уредник на медиумската платформа за промоција на хумани цивилизацијски вредности Цивил Медија, со потврдена професионална журналистичка нагласеност, уредник е и на неколку други афирмирани интернет медиуми со исто така силно нагласена професионална и демократска провиненција. И ево го денеска, тука, тој и таков Џабир, на годишнината од руската агресија врз Украина, со документ, со погледи, анализи, колумни, тука во неа е збрани тимот на неговиот Цивил, на тие неуморни космополити следбеници на филозофијата пак на правда, за мир, за еднакво, за човечност. Сето ова во Украина година на хероизмот. Изминатите 365 украински денови си и 365 Џабирови непроспиени ноќи, негови 365 активистички и 365 негови нови творечки денонокија. Посебни 365 дена негов човечки немир, немир за мир. Ама и за револт, и за осуда, и за одговорност. Со негов став, како личен печат и како печат и на Цивил тимот, печат како белек, вкотвен во страниците на неговата Украина година на хероизмот. Ова е книга за тоа како го видовме и го доживеавме хероизмот наспроти неизменото зло, не упатува авторот
дерала. Во мноштвото авторски текстови на темата, на настаните пред настаните, пред денот на почетокот на агресијата и натаму преку хронологијата ден по ден, од првиот до 365-тиот, неговите погледи, ставови, неговите фактографски и неговите аналитички приоди, неговиот новинарски рефлекс за мигот, насловите на колумните од првата, од денот на руската инвазија, врз Украина од 24 февруари лани до овој истиот од оваа година, од војната на Путин против сегашноста и днината на светот, до последниот сместен во Украина година на хероизмот, насловена како неутралци или бесчувствителни соучесници. Сите до една, и оние на темата датумирани уште од летото 2021 година, почиват врз црцни ставови и автентични авторови мислења. Го цитирам авторот. Се што се наоѓа на овие страници, без оглед на тоа колку на мигови изгледа лично и емотивно, произлегува од проверени факти, сведоштва, документи, часови и часови комуникација, меѓу кои се и многу мина што се наоѓаат на првата линија на фронтовите низ Украина. Господине Дерала, другар Чабир. Благодарам, Зоран. Да, немам зборови да се заблагодарам на овој вовет. Само би сакал да им заблагодарам на другарките и другарите, колешките и колегите од Цивил. И се разбира и на моите колешки и колеги од редакцијата Фронтлайн. Од првиот ден на бруталната инвазија, тие деноночно, буквално деноночно, заедно со мене, работеа на тоа да ги донесат фактите на вистината, бидејќи и ова е една линија на фронтот во која гинат фактите и вистината. Неодамна во еден говор при отворањето на почесниот конзулат на Украина во Прилеп, кажав дека полнењето на гранатите, на ракетите, на куршумите може да се активира само со пропаганда и дезинформации. Експлозивно е полнењето на гранатите, но капислата за активирање на тој експлозив, убиствен експлозив, се токму дезинформациите и пропагандата. Оваа книга е скромен обид да се бориме против дезинформациите и пропагандата кои нанесуваат тешки последици по украинската земја, меѓутоа и тешки последици по Европа и по светот. Ве молам, ако дојдете до оваа книга, одете на страница 101 и прочитајте ја книга, прочитајте ја колумната за малата Тања од Мариупол, која почина, умре во урнатините на својот град под рускиот ракетен терор, покрај мртвото тело на својата мајка, умре од дехидрација после неколку дневно жедување во урнатините. За да ја напишам таа колумна, која е многу кратка, една од најкратките во оваа книга, ми треба долги часови истражување на литература што представува дехидрацијата и како се умира од неа. И тоа е една реконструкција на смртта на едно 6-годишно девојче покрај веќе починатото тело на нејзината мајка под огнот на рускиот ракетен терор. Не сакам ништо повеќе да додадам, бидејќи сметам дека повеќе од доволно кажа мојот драг колега Зоран Иванов, кој кажа и незаслужени комплименти на моја сметка, благодарам за тоа во секој случај, а да им заблагодарам уште еднаш со сите колешки и колеги, на сите новинарки и новинари, на сите интелектуалки и интелектуалци во нашата земја и на секаде во светот, кои застанаа на страната на фактите, на вистината, на хуманоста и на солидарноста. Ние ќе продолжиме да се бориме на оваа линија од фронтот. Ви благодарам многу.
Слава Украине!